Утре се очекува да пристигне вакцината од Русија. По вчерашното излагање на премиерот Заев дека информации има, но ги кажа со доза двумење бидејќи не е сигурен дали навистина вакцините ќе стигнат во недела или не. Денеска се огласи министерот за здравство Венко Филипче. Тој ја потврди информацијата дека утре ќе пристигнат дел од вакцините од Русија. Ги добивме од руската компанија сите потребни документи и во текот на викендов многу веројатно е дека во среда ќе почне вакцинацијата, а утре ќе пристигнат на аеродромот во Скопје во 14 часот, кажа Филипче. Во нашата држава вакцинацијата започна со вакцините кои пристигнаа како донација од Република Србија од производителот Pfizer. Имунизацијата со руската вакцина Спутник треба да започне во среда, доколку утре пристигнат 3000 вакцини. До крајот на месецов се очекуваат и вакцините од кинеската Синофарм, кој Заев ги најави во посета на Штип. Во меѓувреме, додека целиот свет масовно се вакцинира, а ние се уште чекаме вакцини, бројот на ново заразени од COVID-19 се зголемува. Во изминатото денонокие во Штип имаше 12 ново заразени, во Кочани 16, Пробиштип 6, во Берово 2 пациенти. Комисијата за заразни болести, следејќи го трендот на постепено зголемување на бројките на позитивни лица од COVID-19, во понеделник ќе одлучува дали ќе има нови рестриктивни мерки или не.